За почетокот на наредната седмица се заговара деловна средба на стопанственици од Војводина со градоначалникот Лјупче Папазов и производители и преработувачи на ориз кој би се одржал во Кочани. На состанокот ќе се промовира кочанскиот ориз за кој се заинтересирани гостите од некогашната братска покрајина и ќе се разгледаат можностите за воспоставување долгорочна соработка во сферата на прометот со кочанското бело злато. Ово интерес доаѓа во вистинско време, кога домашните производители и откупувачи мака мачат околу пласманот на произведениот вишок. Иако договарањето околу евентуални количини и цените доправа ќе предстојат, за очекување дека бизнисмените од Војводина имаат сознание за квалитетите на кочанскиот ориз и дека ќе настојуваат да го понудат на нивните пазари. Во секој случај останува да се види какви се размислувањата и плановите на војводинските бизнисмени и колку тие ќе ја подотворат вратата за извоз на кочанскиот ориз, кој може би е на пат да се врати на некогашните ју пазари.